Штетите од еден таков рудник над Струмичко поле ќе бидат огромни, незамисливи. Се спомнува некаква светла иднина со рудникот. Каква светла иднина може да има ако се планира ископување во планината веднаш над Струмичко поле со тонажа огромна, дневно како да се има бомбардирање на некое бојно поле. Сите тие детонации, покрај тоа што се вознемирувачки, тие можат да предизвикаат и одрони на земјиште, а тоа е едно од најтрусните подрачја во Македонија, да не се лажеме, а и пошироко во регионот. Некои од најголемите земјотреси во на Балканов се направени, се случувани токму тука во овој регион во кој што спаѓа и југоистокот на Македонија. Понатаму, се зборува за рудни горе во планината, каде што ќе треба да се обработува рудата низ процес кој што бара огромни тонажи вода. Се предвидуваат 2 милиони кубни вода да требаат годишно, а пазете, само браната која што е специјално направена во близината Турија за наводнување на земјоделието, има половина милион кубни вода. А 2 милиони ќе се бараат секоја година. Понатаму, од целото тоа разоткривање при ископот на руда, ќе се предвидува да се наталожи огромен куп од 250 милиони тони материјал, отпаден материјал, кој што останува таму за навек, кој што ќе се разнесува понатаму од ветар, од води и така натаму наоколу. Во тој материјал ќе има олово, кадмиум, арсен, жива. Каква безбедност е тоа над Струмичко поле? Дополнително да потсетам на веќе познатите податоци според она што го имаме како студија за оценка на влијанието врз животната средина, таму единствено таа е и позната и неа ја анализираме, се гледа дека таму беше предвидено работа и екстракција на металот со процес на лужење од цианиден раствор. За опасноста на цианидните раствори, мислам, не треба да се зборува. Тоа е синоним за отров е цианидниот раствор. Што значи тоа за водите? За подземните води, тоа е едно загадување на водите и сето тоа оди повторно во долината на падините на планината и во долината каде што има земјоделско производство и луѓе. Треба да се знае дека експлоатацијата на еден рудник трае отприлика 30 години. И сега замислете, по 30 години тој рудник ќе се затвори, останува браната со отрови горе во планината, кои ни останува трајно за спомени долго сеќавање, нема исчезнување, нема санација и дополнително тоа ќе значи опасност за излевање во долината, меѓутоа и друго, тоа ќе значи дека целата околина на рудникот ќе биде пустош, ќе биде пустелија. Секаде каде што има сериозни големи рудници, таму има и сериозни големи простори за експлоатација, за да може да имаат тампон зона. Кај нас нема простор. Македонија е премала за вакви рудници и дефинитивно не смее да си дозволи вакви експерименти со живи луѓе и прекрасна природа.